Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, јас сум денеска во Штип, во Универзитетот Гоце Делчев во Штип, на барање и на мислење да ја посетам универзитет, овој ректорот на универзитетот, професор Блаже Боев, кој што му сум посебно благодарен за тоа што направи нешто за градот Прилеп, што сите ќе го паметиме во иднина. Имено на негово барење, негова заложба и негово мислење во Прилеп пред отприлика месец дена се постави на мерна станица за одредување на загаденоста на амбиенталниот воздух во Прилеп, што ми е посебно драго што од овој момент ќе знаеме дали Прилеп, воздухот во Прилеп е загаден и колку е загаден. Прилеп беше еден од градовите кој што немаше мерна станица за за амбиенталниот воздух. Благодарение, како што кажав, на ректорот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, таа станица што беше поставена, сега е во фаза на испитување и во догледно време треба да се калибрира за да знаеме вистински од кога ќе почнеме да го мериме амбиенталниот воздух во Прилеп. Уште еднаш сакам да упатам благодарност до ректорот Блажо Боев, до ректоратот воопшто, универзитетот во Штип, затоа што таа благодарност секогаш ќе биде од градот Прилеп према овој универзитет. Што вклучува друго меморандумот за соработка? Значи, меморандумот за соработка што го подпишавме денес, вклучува нашата соработка воопшто, универзитетот Гоце Делчев во Штип и Општина Прилеп. Локалната самоуправа. Кои порања, од кои сфери или цитите сфери? Економска, социјална? Економска, социјална сфера, која што и образовна сфера, затоа што ова е образовна институција и се оно што е заедничко, ќе бидеме во иднина заедно, ќе ги решаваме и проблемите и се оно што ни е потребно за Општина Прилеп и Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Почитувани медиуми, ја имаме една убава прилика денеска да го пречекаме градоначалникот на Општина Прилеп. Една многу важна општина во перцепциите на универзитетот, во неговиот развој. И не само во перцепциите на развојот на универзитетот, него и како искажување на нашата обществена одговорност кон сите општини во Република Македонија, кои имаат потреба од знаење, кои имаат потреба од зголемување, да кажеме, на стандардот на живење на граѓаните, една страна, од друга страна, она што значи информираност на граѓаните, она што значи подобро живење на сите граѓани. За нас Прилеп представува исклучително важна средина, бидејќи има наставен центар, образовен центар таму, каде што постојат неколку образовни програми кои се наоѓаат во градот Прилеп. Тоа е пред се факултетот за природни и технички науки со програмите од областта на рударството и геологијата, потоа техничко-технолошкиот факултет, нивните програми од областта, да кажеме, на новите материјали и на текстилот, како и земјоделски факултет од областта на одредни програми кои се поврзани со земјоделското производство и посебно со фитофармацијата. Затоа реков дека посебно прецепираме општината Прилеп и посебно ја поддржуваме како општина, бидејќи реков дека сме добро дојдени таму, добро примени во таа општина, благодарејќи и на сегашниот градоначалник, во секој случај со неговата заложба во тоа да бидеме прифатени во таа општина, бидејќи самите знаете дека ние како универзитет сме универзитет лоциран во Југоистична Европа, Југоистична Македонија, меѓутоа и самите знаете дека Прилеп припаѓа во западниот дел на државата, така да мислам дека немаме никакви проблеми во тоа да действуваме во тој град, имајќи предвид дека таму веќе има универзитет. Меѓутоа, нашите определби да действуваме со програми кои ги нема на другите универзитети се основен инструмент за тоа да бидеме присутни во овој град. Меморандумот вклучува соработка во образованието, во истражувањето, во науката, во културата, во сферата на нашата, значи информираност на граѓаните, се што значи подобро живење на граѓаните во тој град, а ние како универзитет доколку можеме да помогнеме во таа насока, ние ќе ги отвориме нашите ресурси во поглед на тоа да дадиме поддршка на тој град и на градоначалникот на градот за да има граѓаните подобро утре, да имаат подобри услови за живење, она што значи подобри, да кажеме, студенти со подобро образование, студенти кои ќе завршат тој на овој универзитет, кои ќе се метнат во стопанството, во културата, во општениот живот на градот Прилеп и мислам дека од тоа ќе имат многу голема корист.